Во претходната епизода на Музичка фабрика гледавте. Оваа ноќ. Неправда, па тоа е неправда. Еден и единствен. Сакам да е песна една. О кого не сакам да знам. И слики што ги чува. Од глава не излегува. Едно нема да помине. Македонија. Вчера север, денес југ. Со кола да те поволам. Таму нема граници. Тргнала да види свет. И тоа е сан. Тетовските аудиции продолжуваат со полна пареа. Во изминатите две епизоди видовме деца со голем талент, многу енергија и настапи што го натераа жирито сериозно да се замисли, бидејќи некои од настапите беа вистинско изненадување. Но редицата пред салата сѐ уште не се намалува. На сцената не чекаат нови кандидати со уште поголема возбуда и со уште поголема трема. Жирито знае дека секој следен настап може да донесе ново пријатно изненадување. Жирито е во стандарден состав. Ана Костадиновска, Никола Перевски Пере и Димитар Андоновски. И секако, нашиот Горазд Цветковски. Кој ќе освои сцената денес? Кој ќе успее да го импресионира жирито? Останете со нас. Започнува третата тетовска епизода на Музичка фабрика. Добре дојдовте во Музичка фабрика. Како што гледате, возбудата во Тетово е огромна. Децата зад мене чекаат да стапнат на сцената, а нивните родители во своите дланки цврсто ги држат своите мобилни телефони полни со батерија, спремни да го снимат првиот настап на нивното дете. За некои од децата ова ќе биде само една убава забава, една авантура, но за некои од децата ова може да значи почеток на кариера, почеток на музичка приказна или па можеби и нивна животна определба. Како што гледате, децата се тука, фабриката работи во полна пара, а ние сме во потрага по новите музички таленти. Добре дојдовте во Музичка фабрика. Така е, повели, застани на скалата. Тука е, чик, чак. Горе, доле. И не обратно. Ти горе, јас доле. Ти горе, сега ти обратно, доле, ја горе и сега горе. Добре, се погодивме. Како си? Добро. Трема некоја, така малце? Немаш, се опушти. Егали, имаш грицки, имаш смоки, имаш пуканки. Како се викаш? Нена. Нена, која песна ќе ја пееш ти? Секој. Мислам дека си спремна, одлично изгледаш, самодовербата ти е на високо ниво, жирито те чека, повели. Секој има право да ти каже здраво, секој го си има својот фил, секој се фали каде бил, секој е човек како ти. Овој свет е мало, мало место убаво. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Браво! Браво, Душо, браво. Дали може да те замолам, оти мислам дека ти беше малце ниска матрицата, да го отпееш рефренот таму од кај што ти одговара тебе најдобро? Уште еднаш, вака, без музика. Без музика, може? Ајде. Секој го си има својот филм, секој се фали каде бил, секој е човек како ти. Овој свет е мало, мало место убаво. Браво. Вистина и била ниска матрицата, браво. Да, супер, Душо. Одлична, Неничка. Ќе ми ветиш нешто. Дека ќе продолжиш да се занимаваш со музика и покрај пијаното, обавезно да си го негуваш гласот, да ти имаш супер, супер глас. Добро. Договорено? Одличен настап, Душо. Јас сум Дарија Михајловска, имам 11 години и доаѓам од Тетово. Знам, сите зими ќе минат, нема веќе да те видам, но едно нема да помине. Знам, сите песни ќе стивнат, сите рози Ќе се скинат, јас ќе те сакам до краен ден. Знам, сите зими ќе минат, нема веќе да те видам, но едно нема да помине. И сите песни ќе стигнат, дури в небо не се вивнам, јас ќе те сакам до суден ден. Браво. Браво, дечко, браво. Браво, Дарија. Јас сакам исто така Каролина Гочева, затоа ја одбрав таа песна, поради нежните тонови. Како се викаш? Јас се викам Андреа Михајловска. Андреа. Андреа. Доаѓам од Гостивар и имам 11 години. Гостиварчанка. Да. Браво, Гостиварчанка, бе. Денис, ти. Само насмевни се, имаш ти сонце во себе, во себе. Сакам да направиме за нас поубав свет, поубав свет. Нов ден, ти херој што уште сонува и оној го пеам за тебе, да помислиш за себе. Го пеам ја за тебе. Само насмевни се, имаш ти сонце во себе, во себе. Сакам да направиме за нас поубав свет, поубав свет. Браво. Супер. Супер. Имам една голема молба до тебе. Дали знаеш некоја друга песна која што ти е омилена, рефренче да слушнеме од друга песна? Без музика може. Само, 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 се раѓа, се рамња, само, само, се рамња, се раѓа, само, само, се рамо, дадамо, мо, дадамо. Само, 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 се рамо, дадамо, мо, дадамо. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Браво. Супер. Така. Се гледа дека имаш добар вкус за музика, нели? Браво. А, ова колеги, францусково ептен не купи, да ти кажам. Ајмо, доаѓа ваму. И застани тука десно, кај иксчето. Чак, чак. Преска се видовме надвор, ама сега пак ќе се видиме пред да пееш. Кажи ми уште еднаш како се викаш. Анастасија. Анастасија, што ќе пееш? Ја ќе ја пеам песната Животот пред мене. Така. Го гледам качкетот, гледам панталоните, значи имаш стајлинг, муа. Трема немаш, мислам дека спремна си за нашето жири. Може да одиме? Да. Ајде, повели. Прво да те пофалам, многу си убаво дотерана. Кој те дотера вака? Мајка ми. Мама, браво, едно големо за мама. Што ќе ни пееш, душичке, ти? Ја ќе ја пеам песната Животот пред мене. Таа е опасна шмекерка, во школку ми модна икона. Несвесна ќе ми падне преградка, лесно како и два прста математика. Минува па ќе ми намелара, дошла мисли интересен е, нека сонува, не објаснувам, хемија ми треба, а не математика. Не знам зошто вака прави, пак се фали пред другари, дека сум му девојка. Животот пред мене, секој нов ден прекрасен е, има време за сакање. Уште рано е, уште рано е за сакање. Браво, душичке, И раперка си била ти? Па браво! Дали знаеш што е најтешко на сцената? Кога се пее и кога се игра во исто време? Да. А ти супер ги правиш двете работи. Имаш одличен ритам, имаш одличен ритам. Фала. Одлична и боичка на глас, стварно ти е сина како небото. Така да, ти благодарам што беше денеска со нас. И големо браво за тебе. Ќе се договараме како тоа ќе го. Шип, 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 шип. Фала. Чао, чао. А зошто Анастасија ја одбра баш оваа песна? Па ми е весела, се зборува за љубов, дека животот пред мене. И само дека интересна е за пеење. Убава, да. Максим ни се претстави со Признавам од Маријана и Росана. Признавам, не можам без тебе, не можам без тебе. Подобро уби ме, уби ме, но не оставај ме. Браво, Браво, Максим. Максим. Признај дека оваа песна ја испеа за симпатијата. Не. Не. Немам симпатија. А симпатија имаш или не? Немам. Вакво убаво момче да нема симпатија, одма да си најде. Па убав ваков глас. Да, плюс со убав глас. Одличен си, Максим. Златен си и ти благодариме што беше денеска заедно со нас. Фала. Да. Фала ти, браво, Чао, Максим. бате. Чао, браво, Максим. Чао, чао. Чао. Јас сум Јана Гавровска, имам скоро 10 години и сум од Тетово. Омилена пејачка ми е Дина Јашари, а омилен пејач, па, немам. Што ќе ни пееш? Ќе ви ја пеам „Тажна љубов, среќна песна“ од Тамара Тодевска. Браво, душо. Ајде, може. Убав избор. Аха. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого, не сакам да знам. Хеј, еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого, не сакам да знам. Еј, многу песни сум отпеала, а баш сите мои стихови, сите биле љубовни, полни со депресија и тага, и една лага голема. Тогаш нека чујат сите што ги боли болката, што нема име. Тажна љубов, среќна песна, еве ти, слушни ја. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого, не сакам да знам. Не сакам да знам. Па ти си спремна за на сцена, готово. Прекрасно. У, како ни изненади. Од мене имаш. Ептен не изненади. Од мене има 100 бода. И од мене има стотка. 100 бода. Чиста стотка. 100, значи 100. И 100 бода, да. 100 колега. И јас 100. И јас. Да. Одлична си, душо. Браво, Јана, браво. Совршено. Немаме ништо да дополниме, освен дека си прекрасна. Како нема во секој смисол. Да дополниме? А, еве, ти уште по една нула да ставиме. Може уште по една. Слатката Андреа ни ја испеа „Снешко Бел“, песна за Дедо Мраз. Еј, ти, Снешко Бел, радост си во мојот свет, дури снеже има, со тебе ќе бидам. Мојот Снешко Бел не е обичен, тој има срце, сите да ги збира. Еј, ти, Снешко Бел, радост си во мојот свет, дури снеже има, со тебе ќе бидам. Браво, душо, браво. Леле, Толку мало девојче, а толку голем глас. Вистина. Да. Застани таму. Тука никсот, никсот, никсот. Не, чак. Таман да бидеме во иста висина, еве и вака ќе направиме. Како се викаш? Јана. Многу ми се допаѓаат плетенките. Сабајле, Фала. сабајле ли ти се праени? Да. Да, затоа се гледа свежа, ама вчера си ја миела косата, изгледа. Или завчера? Па да. Да, знам, знам, одма се гледа тука сѐ. Стајлингот ти е феноменален. Која песна одлучи да ја пееш? Сакај ме. Од кој? Од која песна? Каролина. Одлична песна. Да ти кажам, веќе возбуден сум да го чујам твојот настап. Фала. Жирито е спремно, трема гледам дека немаш, а и нема потреба да имаш, така што со среќа, повели. Чао. Чао. Кога сум со тебе, толку јако можам да те чувствувам. Само да ми зборуваш и губам целосно контрола. Твојата енергија ми дава толку сила да можам сѐ да направам. Твојот поглед кажува дека сум единствена, зависна од љубовта. Сѐ што сакам е да бидам покрај тебе. Сега знам што чувствувам. Ти си ми сѐ. Каде и да сум, во било кое време, животот е прекрасен со тебе. Сакам што те знам и што те имам, љуби ме, сакај ме, сакај ме. Каде и да сум, во било кое време, животот е прекрасен со тебе. Сакам што те знам и што те имам, љуби ме, сакај ме, сакај ме. Браво! Браво! Јаничка, Супер. Знаеш кој ја има напишана оваа песна? Да. Кој? Ти. Не. Не. Чичко Пере. А, да. Заборавив кој од нив двајца. Душо моја. Како се викаш? Константина Тасевска. Константина Тасевска, супер. А ни доаѓаш од Тетово или од некој друг град? Од Куманово. Од Куманово. Еј, не сме имале Куманово. Браво. Куде си бе ти бе, куде си бе? Куде си, бе? Кумановка наша. И што ќе ни отпееш? Од Антонија Гиговска, „Магла“. „Магла“. Опа! Супер. Подобро да сум сама, ако не нема нас. Кој те љуби, кој те мажи? Кажи ме, лажи, лажи, дали уште срце тражи или душа уште мрази? Кој те љуби, кој те вози? Кажи ме, лажи, лажи, дека те теши друга кога имаш ноќи празни. А кога има магла, ти види, види ме. А кога пак ќе паднам, ти дигни, дигни ме. А кога има магла и ми се руши свет, само еден повик ќе смени се. А кога има... Абе, браво, Зошто стопиравте, Шибо, се разигра? Ба, се расположивме. Браво. Како се викаш? Катја. Ми се допаѓа многу блузата. А чекај, тоа е елече уствари. Не. А, не е елече блуза. Од кај ти е блузата? Кој ти ја купи? Со панделка. Од тетка ти? Да ја поздравиш многу. Кажи ми ти што песничка ќе пееш? Која песничка? „Прима балерина“. „Прима балерина“? У, ми се допаѓа многу. Колку години имаш ти? 7 и пол. 7 и пол. А од кој град доаѓаш? Од Штип. Од Штип си. Да ти кажам право, едва чекам да го видам твојот настап. Жирито те чека, повели. Сакам да сум балерина, не обична, туку прима. Во бели балетанки да играм јас на прсти и да бидам лебед бел. Во бели балетанки да играм јас на прсти и да бидам лебед бел. Прима балерина, прима балерина, желба ми е да станам јас. Прима балерина, прима балерина, нека знае секој од вас. Прима балерина, прима балерина, желба ми е да станам јас. Прима балерина, прима балерина, нека знае секој од вас. Браво! Браво, бе. Браво, прима Е, баш Па ти си Многу убаво права изрази прима балерина. Јас сум Љубица Васовска, имам 12 години и сум од Тетово. Омилена пејачка ми е руската пејачка Куртукова. Море момче бре будало, убаво јабанџиче. Море момче бре будало, убаво јабанџиче. На фурна бело симиче, зарем не си видел ти? На фурна бело симиче, зарем не си видел ти? Браво, Љубица! Браво, Браво, Љубица. Многу карактеристична боја на глас имаш. Многу ми се допадна. Браво. Пред да знаем дека треба само македонска, се подготвував јас за друга песна, руска песна, па ако може да ви ги испеам и таа. Може, одма. Зошто да не? Секако. Повели. Пали ви цвиток, виночик, вутрињи рацве цвиток, соловья записки в сточик сок, берёзовый глоток. В тишине послушать волю по тропинке в лес густой, поболтать берёзки вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, ой, белая берёженька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, ой, белая берёженька, для меня святая Русь, для других занозонька. Браво! Љубица. Па я тебя люблю, я тебя люблю. Hello! Hello, здраво! Здраво. How are you? О, се збунив, леле, мислев дека си англиска пејачка. Како се викаш? Кристина Марчевска. Кристина, мислам дека се видовме и надвор прееска, ти кажам, па. Да. Кажи ми, која песничка одлучи да ја пееш ти? Ќе пеам Мојот свет од Каролина Гочева. У, very nice, very nice. Мојот свет се вика музика, нема вера ниту граница. Мојот свет се осум ноти, една душа балканска. Мојот свет се вика музика, нема вера ниту граница. Мојот свет се осум ноти, една душа балканска. Браво! Ај уште еднаш рефренчето само. Мојот свет се вика музика, нема вера ниту граница. Мојот свет се осум ноти, една душа балканска. Така, супер. И како се чувствуваш сега? Страшно беше, болеше нешто? Не. А? Не, Знаеш колку убаво е на сцена? Убаво е на сцена? Да. Така? Јас сум Кети Ѓорѓевска, доаѓам од Тетово, имам 11 години. Денеска ќе ви ја пеам народната македонска песна Македонско девојче. Македонско девојче, китка шарена, во градина набрана, дар подарена. Дали има на овој бели свет поубаво девојче од Македонче? Нема. Нема, нема, не ќе се роди поубаво девојче од Македонче. Браво. А, браво, Кети. Браво, бе, Кети. Колку убаво. Абе, вие тетовчаните ни направивте збунки на збунки големи. Да. Јас се викам Драгана Трајкова, доаѓам од Велес, имам 9 години. Ајде сега гушти ме, до небо дигни ме, црно и бело е се. Една вистина и една лага, иако заедно сме. Јас бирам среќа, ти бираш тага, црно и бело е се. Добро и лошо ништо не ги дели, дај сега насмевни се. Денот ме води во ноќи бели, во очи сега гледај ме, таму ти ќе најдеш се. Ајде, предај се до крај, за ново раѓање со мене. О, отвори душа, признај ми, што сме сега јас и ти. Пола мое во тебе, а пола твое спие во мене. Ајде сега гушти ме, до небо дигни ме, црно и бело е се. Една вистина и една лага, иако заедно сме. Јас бирам среќа, ти бираш тага, црно и бело е се. Добро и лошо ништо не ги дели, дај сега насмевни се. Денот ме води во ноќи бели. Браво! Браво, Драгана! Јас ќе станам. Јас исто ќе станам. Браво, Драгана! Дали знаеш дека Велес ја има новата ѕвезда? Свесна си? Ќе ти кажам јас. Ти си новата ѕвезда од Велес во Македонија. Ме воодушеви, искрено и од срце. Неверојатно. Секоја чест. Браво, бе, душо. Да почнем. Знам, сите зими ќе минат, нема веќе да те видам, но едно нема да помине. Знам, сите песни ќе стивнат, сите рози ќе се скинат, јас ќе те сакам до краен ден. Мама ми кажа да го носам листот, да не згрешам збор, да не си измислам некој. Видам, но едно нема да помине. Браво. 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 Ама една молба. Уште имаше. Имаше, да. Но те слушнавме. Слободно. Света цветла под сите Пеј си ти, пеј си, пеј си, пеј си, пеј си. Пеј, пеј слободно. Света цветла под сите прозори коде, а јас светам само за тебе. Добри луѓе леб двојат и за другите и се леат песни од срце. Божик е пак, свети ноќта дома сум јас. Знам, сите зими ќе минат, нема веќе да те видам, но едно нема да помине. Знам, сите песни ќе стивнат, сите рози ќе се скинат, јас ќе те сакам до краен ден. Браво! Е, така да си отпее се. Браво. Шуманска, да ти кажам, ти си опасна женска. Значи, прво, како знаеш убаво да читаш, ја вакво нешто не сум видел до сега. Да. Течно, ништо, ни едно зборче не изгреши. Не, ама да го чита и да го пее и толку, и се точно да си отпее. Толку чисто, убаво, интонациски, браво. Еве ти едно големо браво од нас. Секоја чест. Убавица, браво.